Истражувачите од Универзитетот во Јужна Калифорнија користат скенирање со магнетна резонанца за да ја одредат биолошката возраст на човечкиот мозок, која можеби не секогаш одговара на хронолошката возраст на една личност, вели Андреј Римија, доцент на Универзитетот во Јужна Калифорнија. Ако 45 годишник има мозок на 55 годишник поради лош избор на начин на живот, тогаш тоа исто така може да го зголеми ризикот од болест, бидејќи мозоците кои се биолошки постари обично се многу поверојатно да се разболат и имаат поголем ризик за невродегенеративна болест, вклучително и Алцхајмерова болест. Тимот на Универзитетот во Јужна Калифорнија користеше машинско учење за да развие програма обучена на 4800 скенови со магнетна резонанца на здрав мозок, која потоа беше тестирана на 300 пациенти со неврогенеративни болести. Софтверскиот автор Пол Богдан интегрирал зголемувачи кои зумираат различни региони на мозокот во архитектурата за длабоко учење на програмата. Улогата на архитектурата за длабоко учење е да се погледне секој регион во тродимензионалниот простор, да се види дали тој конкретен регион придонесува за предвидување на возраста и, ако го прави тоа, исто така квантификува колку може да помогне да се предвиди староста на мозокот. Богдан вели дека зголемувањето овозможува побогата анализа на старењето на мозокот меѓу мажите и жените, бидејќи секој пол има различни промени што се случуваат во различни области на мозокот. Истражувачите велат дека друга медицинска употреба за машинско учење може да биде скрининг на циркулирачките крвни зрнца за да се идентификува ракот.